Подобрување на условите за водење бизнис, зголемување на конкурентноста на македонските производи и извозот. Ова се ефектите од работата на Институтот за акредитација, беше истакнато денеска на Светскиот ден за акредитација. Подпишувањето на меѓународните договори со Европската и Светската организација за акредитација значат дека домашните компании, наместо поскапи услуги за акредитација во странство, истите со помали трошоци, можат да ги добијат и дома. Без разлика дали се работи за суровини и репроматеријали во производствениот процес или пак финален производ или услуга, стопанствениците кои работат во Република Македонија може да го испитуваат и докажуваат својот квалитет тука во нашата земја, а сепак истиот ден биде признаен секаде во светот. Сето тоа резултираше со пониски трошоци во работењето, економичност, ефикасност и исплатливост. Со цел намалување на трошоците и зголемување на конкурентноста, институтот спроведува редовни активности со поднесени повеќе пријави за акредитација. Еден од нив е и владиниот проект за акредитација на лаборатории во високообразовните институции и медицински лаборатории во јавниот сектор. Станува збор за акредитација на лаборатории кои преку владиниот проект опремување на лаборатории за научно-истражувачка и апликативна дејност. 80 лаборатории се опремија со најсофистицирана лабораторија, а 50 од нив треба да се акредитираат со цел да го достигнат нивото на услуги кои ги нудат пред се на стопанството. Денеска беа доделени 32 сертификати, а светскиот ден беше одбележан под мотото «Акредитација обезведување доверба во снабдување со енергија». Според директорот на ЕЛЕМ Дејан Бошковски, електричната енергија е најважен фактор за економскиот развој на една земја, а системот на акредитација им овозможува на енергетските компании да се приклучат кон современите технолошки развојни трендови.